Колеги министри, заменик министр за образование и наука, почитуван амбасадор Жбогар, почитувани членови на Националното координативно тело за имплементација на Конвенцијата на Обединетите нации за правата на лицата со попреченост, почитувани представници на институциите, на граѓански организации, представници на медиумите, дами и господа, Дозволете најнапред да ја поздравам иницијативата за организирање на денешниот настан и да се заблагодарам на поканата да учествувам, да се обратам и во својство на Министр за образование и наука да го изнесам тоа што досега сега сме го направиле во процесот на инклузија и унапредување на образованието на лицата со попреченост, а секако и да се осфорнам на идните планови во ова насук. Кога говориме за инклузијата на лицата со попреченост во образованието, не говориме за конкретна акција која започнува и завршува во одреден временски период, туку говориме за процес кој нема крај и постојано се надополнува и надградува. Во тој процес сите ние имаме одговорности. Буквално сите обштествени чинители, не само институциите на системот. Тука е и грајанскиот сектор, бизнис заедницата, експертската јавност и секој поединец кој има совест и став дека сите сме и треба да бидеме еднакви во обштеството од аспект на остварување на правата и искористување на можностите а правата и можностите на лицата со попреченост во сферата на образованието постојано се прошируваат и надградуваат, но тоа е особено изразено и забрзано во последниве 2-3 години. Ке се осфорнам на неколку аспекти на образованието на лицата со попреченост, кои значително ги унапредивме во изминатиот период, а кои беа ветени, беа дел од нашата програма за работа и конкретизирани во пракса. Една од нашите приоритетни заложби беше и се уште е јакнењето на стручните служби во училиштата, кои работат со ученици со попреченост, како од аспект на обезбедување доволен број наставници, специјални едукатори и реабилитатори, педагози и психолози, така и од аспект на подигнување на нивната стручност преку континуирани обуки и тренинзи, но и изголемување на мотивацијата за работа преку подобрување на материјалниот статус и условите во кои ги извршуваат работните обврски. Дозволете да информирам дека за ова учебна година ангажиравме вкупно 295 образовни и лични асистенти кои заедно со сите останати членови на инклузивниот тим, од кој дел се и самите родители, ќе им помагаат на учениците за полесно совладување на материјата и подигнување на свеста на другите ученици за потребите на учениците со попреченост. Паралелно работевме, работевме, и на унапредување на законските решенија кои ја регулират областта на образованието, вклучително и овој сегмент инклузијата. Знам дека повеќето присутни се запознаени детално со ново усвоениот закон за основно образование. Тој предвидува повеќе новини, поврзани со едукацијата на учениците со посебни образовни потреби, земајќи ги предвид мерките и препораките содржани во Конвенцијата на Обединетите нации за правата на лицата со попреченост, на која сме обврзани како земја подписничка и која е всушност основа на новоизработениот закон. Имајќи ги предвид истражувањата кои покажуваат дека децата со попреченост и децата со типичен развој постигнуваат подобри образовни резултати кога учат заедно во редовно училиште, во новиот закон предвидовме целосна инклузија на децата со попреченост во така наречени редовни училишта. Во насока на обезбедување најсоодветен пристап за едукација на овие ученици, кој ќе одговара на нивните образовни потреби, се прават адаптации на наставните програми и планови. Законот предвидува изработка на индивидуален образовен план или модифицирана наставна програма за учениците со попреченост, со што ќе се олесни развојот на лични компетенции, вештини и способности за осомостојување во секојдневното функционирање. Појдовна основа за нивно креирање ќе биде процесот на функционална проценка на можностите на ученикот. За оваа цел во моментов пилотираме еден нов систем и значително подобрен систем на проценка на дополнителните потреби за децата со попреченост и нивните семејства, кој верувам дека ќе го даде очекуваниот позитивен ефект и ќе биде официјално прифатен и од пилот ке премине во постојан. Паралелно, посебните училишта ќе се трансформираат во основни училишта со ресурсни центри, а посебните паралелки во рамки на редовните училишта во центри за подршка. Тие од учебната 2022-2023 година повеќе нема да запишуваат ученици, а кадарот веќе од оваа учебна година дава стручна помош и поддршка на вработените во така наречени редовни основни училишта, каде што напоменав се инклузирани учениците со попречност. Повеќе од одредбите од овој закон, заради чије целосно ефектуирање во моментов работиме и на креирање низа подзаконски акти, ќе бидат пресликани и во новиот закон за средно образование, кој исто така ќе се изработува во следниот период. Морам да напоменам дека и во стратегијата за развој на образованието за периодот 2018-2025 година предвидовме најмалку 70% од вработените во редовните училишта да бидат обучени за рано препознавање и работа со ученици со посебни образовни потреби а во едно и најмалку 30% од учениците, од учениците со попреченост, да се обидеме да ги вклучиме во реализацијата на во наставните училишни активности. Паралелно продолжуваме и со оние активности што и досега се реализира во насока на подостоинствена достоинствена едукација на лицата со попреченост во училиштата, како набавка на асистивна технологија, обезбедување пристапно, пристапност на објектите, со одветно адаптирана литература и слично. Почитувани присутни, свесни сме дека треба уште да работиме во ова насока, бидејќи, како што напоменав, инклузија образованието е процес, а не конкретна акција, но нема откажување. Напротив, интензитетот на активностите се зголемува и јас верувам дека и понатаму состојбите ќе продолжат да напредуваат и ќе успееме да изградиме едно целосно и инклузивно обштество во кое сите ќе уживаат еднакви права и можности не само во образовната, туку во сите сфери на секојдневното живење и функционирање. Ви благодарам.